Огромно мнозинство, се ставам и јас, ние сме соучесници во организираниот криминал наречен држава, наречен Македонија. Затоа што организиран криминал од овие размери, корупција, значи не може да постои без соучесниство на практично сите граѓани кои што живеат во оваа држава. Сите на свој начин го поддржуваме, го крепиме и го носиме овој систем. На грб и најчесто ни се удира од глава. Ќе се јави за на доктор, ќе се јави за пасош, ќе се јави за ова, казната да ти ја скинат. И ние практично сме соучесници во овој систем, сите. И не сакаме да се смени. И заради тоа овој систем функционира онака како што функционира и никој ништо не може да му се закани дека ќе го промени или дека ќе го сруши до темел и ќе се почне одново. Затоа што очигледно е дека огромен број на луѓе во оваа држава сакаат да живеат како што се живее. Проблемот е кога ќе им се деси нешто на нивна кожа, е тогаш, абе, не чини работа, дај помогнете ми, дај излезете заедно со мене, па дај поддршка. Тоа е. Ма таквиот начин на размислување не донесе до ситуација каква што сме, да живееме у држава каква што живееме.